Добро вечер на сите. Еве се наоѓаме во штабот на Левица во Берово, каде што атмосферата е пријатна и ќе разговараме со кандидатот за пратеник токму од оваа партија, Маја. Еве, Маја, да ни кажеш досега за резултатите како се, сондажата на гласови велат дека во Берово сте дупло појаки отколку претходно. Еве, на кратко да ни кажете за пратеници до сега колку имате. Вака, од досега избраните гласови и до сите информации што стигнаа до нас, освоивме на ниво на Македонија шест пратеници, додека во Берово, зашто сме презадоволни, го дуплиравме резултатот од претседателските избори. Така да, наше најголемо задоволство е дека шест неподмитливи пратеници ќе бидат дел од собранието и ќе ги застапуваат правата на работниците и правата на сите граѓани. Задоволни ли сте, еве, со овие? Реално погледнато, значи, Левица е партија во раст, така да ние сме презадоволни со овој резултат и се надеваме и на понатамошна поддршка од нашите граѓани и во наредните изборни циклуси. И само да ја искористам приликата да се заблагодарам на сите граѓани што ни дадоа поддршка и, еве, ветувам од оваа позиција дека нема да ви изневериме и дека ќе работиме за вашите интереси. Уште еднаш ви благодарам. Еве, како што слушнавте, благодарност до сите кои што го дадоа гласот токму за Левица. Тука во штабот е расположено. Ние продолжуваме и понатаму да ве известуваме за сите резултати. Ве поздравуваме.